Во насока на промоција на инструментот труба, Министерството за култура преку новиот културен бран дава поддршка за реализација на програми со настап и промоција на млади дипломирани трубачи од државата. Синоќа во фојето на Домот на културата Тошо Арсов во Виница настапи македонскиот квартет Труби со композиции од Брандт, Рејмонд, Норман, Џоплин, Верди, Гершвин. Пред Виничани се претставија четворица дипломирани трубачи од Факултетот за музичка уметност во Скопје: Бојан Митрески, Васко Рошков, магистар Гоце Цолевски и магистар Стојанче Косовски. Во рамките на новиот културен бран во Виница сѐ уште е отворена изложбата на плакати на графичкиот дизајнер Маријана Иванова, а ќе следува уште еден концерт како и работилница за деца во рамките на фестивалот In Vinica Veritas.